Без SDI ги инволвира високообразовните институции од областа на геодезијата, геоинформатиката, инфраструктурата на просторни податоци од земјите од Западен Балкан. Проектот БЕЗ SDI се финансира во рамките на програмата на Европската комисија наречена Erasmus Plus K2. Проектот започна со имплементација во 2016 година. Агенцијата за катастар на недвижности во проектот БЕЗ SDI е придружен партнер и нејзината улога е давање на стручни мислења при дефинирањето на наставната програма на високообразовните институции за инфраструктура на просторни податоци во Република Македонија, организирање на курсеви, евалуација на предлог програмата, како и обезбедување на стручни лица кои ќе дадат поддршка во презентацијата и промоцијата на наставните програми. Националната инфраструктура на просторни податоци е од огромна важност за развојот и одржливо е-управување, е-граѓански систем, кој бил заснован на ефикасна употреба на геопросторните податоци. Агенцијата за катастар на недвижности како општествено одговорна институција во рамки на законските можности и овластување ќе даде максимална поддршка во градењето на академските капацитети во поглед на националната инфраструктура на просторни податоци. Со реализацијата на овој проект, идните генерации студенти на факултетите во Република Македонија од областа на геодетските науки ќе добијат современа наставна програма, усогласена со европските стандарди. Потребата од едуцирани кадри од областа на инфраструктурата на просторни податоци е повеќе од потребна, како во државниот, така и во приватниот сектор. Република Македонија во изминативе години направи крупни чекори кон имплементација на Инспајр директивата на Европската Унија. Така, во 2014 година се донесе Законот за национална инфраструктура на просторни податоци, во 2015 година се основаа телата на НИП и се стави во употреба националниот геопортал, а во оваа година се изготви и новиот тригодишен стратешки план за национална инфраструктура на просторни податоци. Една од стратешките цели на новиот стратешки план е прибирање, стандардизација и дистрибуција на 32 збирки на просторни податоци, кои треба да ги обезбедат 18 државни институции и двете стопански комори во Република Македонија. Само стручен кадар, образован по најсовремени европски стандарди, може да придонесе за брзо и квалитетно исполнување на сите обврски од Инспајр директивата на Европската Унија.